Ова е еден куп мој парчиња облека, како што можете да видите, имам и сечоци на секаде. Целиот мој живот е само парчиња од тканина. Джонас Кинг е дизајнер од Бруклин кој преработува и обојува, трансформира и надополнува, оживува и преправа. Неговата собствена облека е крпеница од бои, дезени и изобилство од тканини. Кинг е така наречен надградувач, најновиот еколошки тренд кој сугерира на нешто старо, на кое што може да му се даде нов живот. Во неговиот случај, облек. Луѓето како вид прават многу работи. Имаме во светот во моментов доволно облека за да ги облечеме следните 6 генерации. Мора да знаете дека облеката дури не е рамномерно распоредена ни светот. Се е на запад. Кинг вели дека бил ученик кога се заљубил во бавната мода, еден вид одржлива мода што го зема предвид влијанието на производството на облека врз луѓето, животната средина и животните. Почнал со шиење дуксери на часовите, а подоцна се приклучил на надпревари за млади дизајнери. Волонтираше за познатата детска модна ревија наречена Kid Super и ја доби својата прва машина за шиење како подарок. Таа е Singer, тешка работа. Можете да ја видите овде на лепницата од шоуто Kid Super. Се викаше линија за склопување. Тоа беше шоу направено од сите преработени тканини што луѓето ги данира од целиот свет. Кинг го посетува модниот институт за технологија во Њујорк и живее во Бруклин со некои пријатели, уметници и музичари. Тој добива некои материјали од пријателите, но голем дел од нив доаѓаат од рециклирање во Њујорк и услуга за повторна употреба наречена Fab Scrap. Основачката Джесика Шрајбер вели дека Fab Scrap собира околу 3,5 тони ткаенина секоја недела. Кога работите ќе се средат, можете да ја видите ткаенината овде, сите парчиња од ткаенина ги испраќаме во мелница и на крајот ова е резултатот. Тоа се нарекува предиво. Луѓето го користат за полнење перници, полнети табуретки, плишани играчки. Кинг го продолжи својот зелен пристап кон модата. Неодамна создаде зелени парчиња облека обоени со цвекиња и лисја од бршлен. Тоа сепак и испадне. Имаат многу, гледате, дека се некако потребно зелени. Има добра количина на пигмент. Затоа ги земам, се трудам да не ги земам стеблата, тоа е прилично макотрпен процес, но јас ги земам вака. Наредно, тој планира да користи глуварчиња и сончогледи за да добие некои земјени бои за неговата облека. Кинг ги продава своите кошули, панталони и чанти преку неговата веб страница за облека.